Новогодишните и Божикните празници нашиот популарен пеач Јошката ги помина во Австралија. Одржа повеќе концерти, воодушевувајќи ги со своите настапи бројните присутни, поголемиот број македонци кои живеат таму. А еве кои се неговите впечатоци од самата турнеја. Значи, за Нова година те подетално да кажам, пее во Перт, за Божик пее во Сиднеј, стара Нова година Мелбурн, водици Мелбурн и се врати назад. И морам да го поздравам, ете, мојот менеджер Сима Ентертајнмент, господин Сима Свирев, да му се заблагодарам, што токму мене, мојата драга колешка Благица Павловска и мојот драг колега Боби Мојсо, не покани ние да бидеме ова година представници од Македонија за нашиот македонски народ таму во Австралија. Кои се твоите впечатоци од таму? Што се посети и воопшто како нашите реагираат на концертните твои настапи? Кога што ги сами кажавте дека повеќе пати сум настапувал таму, од прилика повеќето ме знаат, повеќето мои гости аз ги знам. Овој пат отидов со таа цел, значи само за новогодишните празници. Направивме добри неколку, па од прилика да кажам дека 6 концерти и две така балкански забави. Беше преубаво. Посетени кои што прати мојот Facebook профил, мислам ќе му биде јасно. Направив една добра фотосесија таму за наши македонци во Австралија кои што се фоторепортери таму, па мислам дека беше супер. Се видовме со нашиот македонски конзул, бевме на гости и така натаму. Јас споменав и на почеток дека Јошката е краток период во нашиот град. За каде се спремаш? За неколку денови знам дека заминуваш некаде. Па затоа гледате и како кога се видовме затоа, се договоривме да се сними тоа што може побрзо. Значи одма после моето враќање, бидејќи турнејата моја сега започнува за Скандинавија, бидејќи таму сум повеќе пати во годината. Имам добри менаџери, па сега оваа година ќе значи пред 8 март настапувам во Трелеборг, па ќе ги посетам, ќе видам и Данска и ќе одам и Гетеборг малце во Шведска. Така да се надевам дека добро ќе се поминат и тие таму. И поздрав ете до македонскиот клуб во Трелеборг, македонскиот клуб Пелистер. Поздрав и до нив и им благодарам уште еднаш за нивната покана што одно ми е возможија да напуштам видео. Ке се вратам, мислам, ке се вратам за празниците тука, ама ке направаме на мала турнеја. Денските ќе пожикните. Па се надевам, па за 8 март ке бидам тука. Пак имаме можност да се забавуваме со сите од понежниот пол. А како ги користиш деновите додека си во нашиот град? Па сега морам да кажам дека малце ми е ладно, бидејќи таму беше 47 степени плюс. Така да сега тука ми е ладно, малци морам само сауни и теретани да посетувам, бидејќи е многу ладно надвор, не сум навикнат на, не можам да одам на минус негде на планина. Морам да сум тука негде во затворени простори повеќе. Работиш ли на некој нов материјал моментално? Па како што кажав на почеток, значи на 2013, јас го спремав мојот нов албум кој излезе сега пред да заминам за Австралија. Имам малце таму време да го испромовирам, али не бев сега само за турнеја, значи не беше промоција на мојата CD. Се надевам дека CD-то е добро слушано, како што гледам на YouTube, добро се слушани песните. Се надевам дека на крајот на негде на нова година, на крајот на летото, кога сите наши селени со странство ќе бидат присутни тука во Битола, се надевам дека ќе направиме на добра промоција на истото. Значи, промоција на CD-то и 20 години од постојањето моја на македонската естрада. Мој Господ, што ме чува и што ми дава таква, ете една како поддршка да речам, и здравје што ми дава, што јас можам да го направам тоа што сум го зацртал. Јошка, ајде една мала компарација помеѓу концертните настапи тука, значи во нашата држава и секако кога одиш некаде надвор. Па да ви кажам, например, сега во, ете пример да кажам, Австралија или Шведска, концертите таму знаат и моите колеги дека не се некои концерти, да кажеме, пример, од 2000-3000 луѓе. Единствен концерт кој што сум го направил, тоа беше минатата година, 2013, во Австралија, кој што беше посетен стварно од 2000-3000 луѓе.
А другите концерти се, значи, до кај 500 и... Значи, прекусила 800, например, да види, да. Добро е, ама, например, сега, кога би кажал, ете, сега настапувам и тука во повеќе до кафичи или, пример, да кажам, ете, пример, ресторан, император ми е мене како дома. И таму, например, кога и да пеам, има околу 400-500, значи, фул. Можам да кажам, дека и тие се како концерти. А концерти тука не сум направил во Македонија, например, концерт да направам, како, например, во универзална или било како. Тоа сакам да го направам. Имам некои преговори, ете, сакам и пример и тука во Битола да биде, може и на стадионот, може и во спортската сала, може и на ракометното игралиште. Е, сега не знам со ова што сакам да го направам овој проект, што како промоција што ќе биде за мене. Па се надевам дека ќе биде на некој од тие поголемите простори. Бидејќи некам да е монотонија, пример ресторан или кафич. Додуша сите ресторани и кафичи ми се отворени. Може да ме изведат во сустрет, да сег да настапувам. Ама сакам да биде така нешто на поголемо. Оголем захват, па се надевам дека ќе биде добро. И така ќе спадам. Јас се надевам исто така, ќе се дружиме и тогаш, нели? И ќе се дружиме и за промоцијата на твојот албум, која ќе биде тука во летната сезона, нели? Мора да бидете со мене, мора. Како и секогаш. Јас се надевам дека телевизија Тера, како и секогаш, ќе остане со мене. Ова е четврта турнеја на Јошката во Австралија. За неколку денови заминува на нова, и тоа во Шведска.